сето дека не пречи. Не пречи, да. Го гледам и амбасадорот. Амбасадоре, добар ден. Hello. Hello. Good afternoon. Hi, David. Good afternoon. Hi, David. Hi, everyone. Hello, how are you? Thank you for Very well. joining us. Welcome to our country. We did Благодарам not што ни се придруживте. that Thank will you so much. obviously that will need to Уште не wait. сме се запознале. How long Ќе yet? видиме како ќе одат It is работите. have this type of contact and communication. And thank you very much for joining us. Благодарам што ни се придруживте утрово. Short meeting. Very I will. well. So we have the Vice Prime Minister Никола Тука Димитров. е заменик And we have the ambassador. You already saw them. So Премиерот Димитров. Сите се тука. Може да провериме дали може да се почне. Добро. Добро, дали имаме учесници веќе пријавени или што следат? Да, до сега има 15. Во ред. Мислам дека на ваков настан, тоа го слушнав на некој од настаните во кои учествував, дека било добро да се почека 5 минути, не 15, колку што вообичаено чекаме, но 5 се сепак во рамки на некаква одобрена или оправдана состојба на вклучување и така натаму. Јас сепак би сакала во интерес на времето на сите, веднаш да почнеме со настанот, сега е веќе 11:04 минути. Дозволете да ве поздравам сите и да ви посакам добре дојде на овој виртуелен настан кој што го организира Транспаренси Интернешнл Македонија. Посебно ми е задоволство и чест во овие времиња на премногу обврски и многу голема динамика во се она што се случува околу европските интеграции, да проговориме за заедничките вредности од европските интеграции или од интеграцијата во Европа со вице-премиерот во владата на Република Македонија, господинот Никола Димитров, кој што е задолжен за европските прашања. Добар ден, министре, некако секогаш сте на жешката линија. Бевте во Министерството за надворешни работи, кога таму најголем дел од работите се случува, сега овде кога треба да го поминеме прагот и да продолжиме понатаму кон европската интеграција. Ви благодарам што ни се придруживте. Го имаме со нас и амбасадорот Дейвид Герда. Извинете ако погрешно го кажувам вашето име. Добре дојдовте и вие сте исто така новодојден амбасадор во делегацијата на Европската комисија во Република Северна Македонија. Ви благодарам за учеството денеска во овој настан и се надевам дека ќе имаме можности уште долго да разговараме за вредностите на европската интеграција во позитивна насока. И господјата Анке Холмштайн, амбасадорката на Германија во Република Северна Македонија, која што исто така сега Германија е председавач и треба да биде председавач на состанокот, кај што ќе се носат клучните одлуки за евроинтеграциите на Република Северна Македонија. Значи, мислам дека навистина ги имаме клучните луѓе за кои што можеме да поразговараме во текот на следниот еден час за тоа што можеме да очекуваме и дали ќе можеме навистина да зборуваме за евроинтеграција и промоција на вредностите на Европската Унија во вистинска смисла. Ви благодарам на сите што сте со нас и добре дојдовте. Јас пред да ви дадам збор, накратко да ви сосема накратко да кажам што е целта и поводот на денешното собирање
на овој начин. Очекувајќи, нели, бевме сведоци на сите претходни настани, донесувањето на новата методологија, одлуките за почеток на преговори и така натаму. И заедно со колегите од Транспаренси Интернешнл од Унгарија, Асоцијацијата на Експертски Форум од Романија и Демократскиот Институт од Косово, сакавме да проговориме заедно внатре во државите, заеднички да го споделиме искуството за промоција на европските вредности, како што се владеење на правото, демократијата, транспарентноста, слободата на медиумите, солидарноста помеѓу источно-европските земји и кандидатите за членство во Европската Унија. Сметавме дека треба за тоа повеќе да се разговара со граѓаните. Граѓаните кои што немаат секогаш пристап до сите информации, ретко може да се вклучат во одредени настани и мислам дека и овој начин на организирање на настан е добар, каде што може да ни се вклучат и оние кои што не можат да допатуваат во Скопје за еден ваков настан, затоа што треба да ги имаме во предвид и видувањата на граѓаните на Европската Унија, за тоа кои се вредностите, предизвиците со кои се соочува Европската Унија и како се изнаоѓаат решенијата, а ние овде да го зајакнеме разбирањето за Европската Унија како заедница, како заеднички вредности и фокусот да биде на вклучување на граѓаните преку нови начини на интерактивни активности, да не биде тоа секогаш само состаноци. Настаните ќе трансферираат и промовираат европски вредности, како што се надпревари за билборди, фотографии, видеа, есеи, онлайн истражувања и така натаму. И каде што сите ќе можат активно да земаат учество, да креираат и мислат за европските вредности и иднината за ЕУ и на ЕУ, предизвиците и како можеме да доаѓаме до заеднички решенија. И ова ќе треба да се случува и на меѓунационално ниво на проектот и сите кои што ќе работат нова ќе го промовираат и ќе придонесат за ширење на резултатите. Значи ние сакавме да бидеме многу позитивни и да го вклучиме, да ги вклучиме граѓаните во поддршка на евроинтеграцијските процеси преку промовирање на заедничките вредности на Европската Унија. Ќе организираме и паралелни настани за подигање на свеста, заеднички, кои што ќе бидат во Скопје, Тетово, Приштина, Клуш, Константа, Будимпешта, Сегет и Печ, од земјите кои се имплементатори на овој проект, и интерактивни активности, квизови, анкети, игри и така натаму. И понатаму ќе одиме со некаква промотивна кампања и сакаме да ги мотивираме и инспирираме граѓаните и да ги јакнеме нивните капацитети да преземаат акција таму каде што се во однос на промовирање на европските вредности и предизвици, како и да се наоѓа решение за истите. Очекуваме дека сите оние приоритети кои што веќе ни се познати и областите каде што имаме најмногу проблеми ќе бидат исто така дел од темата за промовирање на заедничките вредности, но сакаме да се насочиме и кон се она што значи слобода на движење, слобода на говор, заеднички активности, слобода на дебата, размена на мислење, размена на искуства, што значи да се живее во држава во која што образованието е поинакво уредено и така натаму. Значи, да се поттикнат сите оние размислувања и разговори за сите точки кои што се дефинирани како вредности или бенчмаркови или како сакаме за евроинтеграцијата. Европската димензија на проектот ќе биде истакната преку истражување кој ќе го мери односот кон вредностите на Европската Унија општо и понатаму ќе се работи на некаков промотивен материјал или онлайн промоција за тоа што се европските вредности и што значат тие за граѓаните на Република Северна Македонија.
Значи, се знае процесот за подготовки на вакви проекти, го почнавме тогаш кога ги, се на некој начин профилираше и дефинираше понатаму како ќе оди целиот процес, почнувајќи од дефинирање на новата методологија, новиот начин на водење на тој процес. И сакавме да се вклучиме со малце поголема интеракција и вклучување на граѓаните и малку да избегаме само од една тешка тема како што е проблемот со корупција. Тоа е секогаш и секаде, но да го гледнеме и да интервенираме и во тој проблем преку размислување за другите вредности. Толку ќе зборувам јас, тоа беше нашата обврска да ве информираме и вас и граѓаните што сакаме да работиме. Сега би сакала да му дадам збор на господинот Никола Димитров. Некако имаме впечаток дека во Република Северна Македонија, кога зборуваме за евроинтеграциите, имаме движечка мета. Не можеме да бидеме сигурни како што ќе се случува. Пред 10 години имавме проект кој што се викаше Benchmarks and Monitoring, да се знаат кои се точно насоките за таа евроинтеграција и што треба да постигнеме. Тогаш велевме дека тоа е moving target или движечка мета. Како стоиме денеска? Кои би биле, како ние да зборуваме за промоција на заедничките вредности низ Европа од една перспектива денеска? Македонците или граѓаните во Република Северна Македонија секогаш биле позитивни кон европската интеграција. Како да го задржиме тоа и да го уште повеќе засилиме? Ви благодарам. Се надевам се слушаме уште, се е во ред. Да, одлична е врската. Благодарам на поканата, почитувања господја Тасева, почитувани амбасадори Гир и Холнштајн. Ние практично секојдневно се гледаме вака виртуелно. Вчера имавме една средба каде беа во организација на амбасадорот ГИР, каде беа сите амбасадори на земјите членки акредитирани во Северна Македонија. Прво сакам да ви честитам на проектот и на оваа соработка од организации од две земји членки, Унгарија, членка од 2004 година и Романија од 2007 година. Ние, кои што сме пред портите на почетокот на пристапниот процес и работиме и веруваме дека во декември конечно ќе имаме првата меѓувладина конференција како прв чекор во пристапниот процес и соседно Косово, кое, мислам, во фокусот ја има визната либерализација пред се. Тие ги исполнија условите, меѓутоа се уште чекаат на политичка одлука за визна либерализација. Може би прво, вака на крупно, мислам дека Европската Унија, европската идеја има два големи столбови, главни магнети. Зошто е атрактивна и зошто се стремиме да бидеме дел од ова семејство. Прво, тоа е магнетот на заедничкиот пазар, најголемиот пазар глобално во светот, што овозможува економски просперитет. Вториот голем магнет, и мислам дека вашиот проект е фокусиран на овој втор магнет, тоа е магнетот на вредностите, на наративот на Европската Унија како семејство, заедница на принципи и вредности. Нешто што е посебно вредно во услови кога глобално меѓународните односи се не толку предвидливи како што се надевавме дека ќе бидат. Во проектот споменати се, насловот Промовирање на заеднички вредности низ Европа, споменати се теми кои што се исклучително битни и за македонските граѓани.
за оние што не ги следеа анкетите, имавме нели скоро парламентарни избори, за македонските граѓани владеењето на правото и борбата против корупцијата беа приоритет број 1, дури и над грижата, секирацијата околу коронавирусот или COVID-19, па понатаму економскиот просперитет, работните места, образованието, животната средина, здравствениот систем и така натаму и така натаму. Во името на вашата организација, транспарентност, има еден принцип што многу помага токму во овие области на владењето на правото, на борбата против корупцијата. Мене најчеста асоциација и кога ќе ја видам вашата организација и кога мислам на принципот на транспарентност, ми е еден цитат од Платон кој вели, за да не го парафразирам, ќе го преведам директно, можеме лесно да му простиме на дете што се плаши од темнината, но вистинската трагедија на животот е кога возрастните се плашат од светлината. Надежта дека ќе одиме побрзо по овој пат по кој што сакаат граѓаните да не видат, патот на една функционална европска демократија во која ќе владее правото, во која правосудниот систем е независен и поефикасен, во која носителите на јавните функции се одговорни, општество во кое медиумите се слободни и просторот за критичко известување, информирање кон граѓаните е целосно отворен, каде граѓаните се еднакви и слободни во ползувањето на своите права. Така што мислам дека имате една важна мисија со овој проект. Ние во последниве 3 години нашата македонската приказна мислам дека е вредна и за Европската унија. На некој начин граѓаните видоа дека кога се будни и активни и кога ќе го дигнат гласот, нештата се случуваат. Можни се политички промени, можни се подобрувања. Мене ми е многу мило што во последниот извештај објавен од страна на Европската комисија, нотиран е најголем напредок токму во овие политички критериуми. Се вели дека се консолидира трак рекорд во истрагите, обвинувањата, судењата за корупција, вклучувајќи висока корупција, се поддржува проактивната улога на Државната комисија за спречување на корупција, се потенцира и зголемената улога на судскиот совет, се споменува дека во земјата има клима во која што новинарите можат критички да известуваат, иако се разбира ова е само почеток и патот пред нас е долг. Самата Европска унија и активностите што во последно време ги презема покажува дека оваа битка за овие вредности не завршува тогаш кога ќе влезете во членство во Европската унија. Процесот кој неодамна го започна Комисијата за оценување на примена на принципите на владењето на правото во земјите членки, во сите земји членки, неодамна се објави, како што знаеме, и првиот извештај, само ја потврдува важноста на овие темелни вредности за Европската унија. Покрај извештајот, Комисијата ќе презентира и стратегија за имплементација на повелбата за фундаментални права и нов план за демократијата.
ова е значајно за Европската унија, значајно за Европа, бидејќи е прв системски пресек на состојбата на владеењето на правото во земјите членки и е нова фаза во промоција на културата за владеењето на правото, принцип што и нас идојно не обрзува како идна земја членка на Европската унија. Сега можеби малку пофокусирано кон вашето прашање. Ние имаме големо искуство на чекање во оваа наша европска кауза. Го подпишавме договорот за стабилизација и асоцијација во далечната веќе 2001 година, 19 години. Земја кандидат за членство сме веќе 15 години, 2005. Имавме многу извештаи во кои комисијата препорача дека сме подготвени да го почнеме пристапниот процес и до Веќе не ме прашања. Ме слушате? Да, сега да. Имаше мал прекин. Додека имавме како пречки билатерални прашања, политиката на проширување во рамките на Европската унија стана покомплексна. Ако патот беше автопат во низина, широк, со неколку ленти, и земјите од Источна и Централна Европа ова го искористија во контекст на обединувањето на Европа, сега патот е и потесен и пострмен. И на некој начин во некои земји членки довербата дека пристапниот процес може одржливо да трансформира во смисла на примена на европското законодавство, вредности и принципи е разнишана. И ние сега имаме една потешка задача, иако мисијата е апсолутно иста и многу важна. Мислам дека како генерација сме во трка со времето, младите луѓе сакаат да имаат надеж и можност за просперитет и сакаат да имаат европски услови за живење за себе и за своите семејства. И во оваа смисла, нашата цел суштински не е да станеме формално членка, бидејќи ако денес Северна Македонија стане земја членка на Европската унија, нема многу да се смени живеењето дома. Нашата цел е суштински, во реалноста, да ја увеземе Европа, во смисла на правила и вредности дома, за да може европскиот начин на живот да биде возможен дома, во својата татковина. Велам во трка со времето, затоа што токму младите луѓе кои што имаат компетенции и образование да најдат добра работа надвор, ни требаат дома за да го реализираме ова историска мисија на нашата генерација. Мислам дека со членството во НАТО обезбедивме предвидливост на долг рок и безбедност, со пристапниот процес кој што е алатка за реформи, мора да го донесеме овој европски начин на живот дома. И прашањата што ќе ги третирате во проектот и ќе ги разговарате со граѓаните се во срцето на овој европски начин на живот, бидејќи и надежта за просперитет, за подобра работа, за подобро платена работа, за подобри услови на работа е исто така врзана со демократија во кој што ќе владее правото, независно судство, слобода на медиуми, бидејќи и домашните и странските инвеститори многу полесно им е да се одлучат да инвестираат и да создадат работа и работни места, ако има систем што ќе овозможи едно вакво стопанисување. Во оваа смисла, со оглед на овој пресврт што го направивме, ние сме
се разбира, мора да сме отворени и директни. Ние сме далеку од совршени. Зборуваме за владење на правото, за борбата против корупцијата. Токму оваа власт, судската власт, ужива најниска, иако и другите не уживаат кој знае каква доверба меѓу граѓаните, меѓутоа судската власт ужива најмала доверба. И затоа имаме пред нас уште многу работа, меѓутоа мојата убеденост дека ќе одиме одлучно по овој пат се темели пред се на жета, глатта за правда на токму кај граѓаните. Кога јавното мнение, кога граѓаните ставаат такво значење на борбата против корупцијата, барајќи нормалност, ред и функционални институции, тогаш и системот и политиката мора да ги следи. Порано или подоцна, целиот систем се турка во исправниот правец, меѓутоа мораме да бидеме брзи, мораме да бидеме фокусирани. Јас се надевам дека и Брисел, како европски институции и главните градови на земјите членки, вклучувајќи го и Берлин, кој што председава со Советот на Европската Унија до крајот на оваа година, ја препознаваат шансата, тргнувајќи од извештајот, мислам дека тоа е јасно што се однесува на Европската комисија. Во март ние имавме безусловна одлука да почнеме пристапни преговори и мислам дека ќе биде добро и за нас, и за Европската Унија, и за сите наши соседи ова да се случи во декември, за конечно да добиеме целосен пристап до алатката, пристапниот процес, за да го почнеме. Во меѓувреме имаме и нова методологија, која што е на некој начин резултат на овој скептицизам кај некои земји членки дека процесот не произведува доволно резултати. И ова ќе биде шанса и за таа новата методологија и за преговарачката рамка што почива, што сега се дебатира и се драфтира врз основа на оваа методологија, што е разработува новата методологија, да заживее во реалноста. Мислам дека е важно од наша перспектива да знаеме дека има многу други прашања на агендата на Европската Унија. Се уште не е затворено до крај прашањето за повеќе годишната финансиска рамка. Дебатата за владеењето на правото во рамките на Европската Унија е жива и одзема и внимание и енергија. Живееме во време каде има многу потреба од лидерство и од страна на Европската Унија, од страна на германското председателство, така што ова прашање на пристапниот процес, прашањето на проширувањето секако не е најголемото и најважното прашање од нивната перспектива. Меѓутоа, од друга страна, мислам дека ние во Европа денес немаме луксус да пропуштаме шанси за успех. Регионот на Западен Балкан е регион што географски, културно, политички и економски е дел од европската приказна, обкружени сме со земји членки и мислам дека и безбедносно, и политички, и економски самата Европска Унија има интерес овој регион да стане плав со жолти звезди, да биде дел од ова семејство на правила и на вредности, доколку треба да ковид ли представи социјално почне да ја економската од животот пред нас, услови мисла наш треба да го сториме
нашите успеси, голема шанса и ние конечно и овој продуктивен во однос на историја. Историјата е важна, таа не прави горди, треба да биде учител, но не треба да биде затвор, како што викаше еден мој претходен колега, да го замениме тој надпревар со надпревар реформски, во која земја има најслободни медиуми, во која земја има најефикасна борба против корупција и најнезависно судство, во која земја предничи со просечната месечна плата, во која земја има најмногу иновации, во која земја е најнапред со дигитализацијата и во која земја има најнезагадени градови. Мислам дека тој надпревар е поважен и мислам дека е време како генерација да покажеме дека и ние живите можеме да направиме нешто со кое што ќе се гордееме. Ви благодарам на можноста и ќе ги следам со нетрпение, чекам да ги следам амбасадорите Гир и Колшта. Ви благодарам, министре Димитров. Навистина, секогаш позитивно, оптимизам и инспирација и се разбира истрајност. Но таа истрајност е заснована на јасни ставови и добро дефинирани вредности. Мислам дека е добро така да тргнеме по патот кон Европската унија, дека знаеме што сакаме и дека тоа треба да го правиме заради нас, оти ние се уште не сме зрели да бидеме тамо, да ги градиме заеднички вредностите со сите кои што се подготвени да не поддржат на тој пат. Сега би му дала збор на господинот Давид Герда. Амбасадоре, повелете. Дали ме слушате? Како вие ќе го надополните или што е она што сакате вие да го порачате околу промоцијата на вредностите на Европската унија за граѓаните во Република Македонија? Good morning. I hope you can hear me. Добро утро. Се надевам дека се слушаме добро. Тасева, Deputy Prime Minister Dimitrov. Почитувана господја Тасева, заменик премиер Димитров, колеги, драго ми е што сум тука на оваа тема промоција на заеднички вредности. Ние се пропак ќе кажам неколку збора зошто како се развивале овие закони, принципи. And then I'd like to add a few words about кажем неколку работи за активното граѓанство. Ќе започнам со вредностите, ќе се навратиме на Европската унија. The founding treaties of the European Union, currently вредностите на Европската унија и ако се гледа договорот ќе видите член 2 и член 3 навистина укажуваат дека овие вредности се опишуваат овие вредности како заеднички недискриминација, толеранција, солидарност и еднакви права на aim of the European Union, its first aim is to promote peace, its values, and the well-being of its peoples. Now, why is that? Why does this project start off with the fundamental values? And I think that's clear. The EU was established out of a series of global conflicts which culminated in the Second World War. And the post-war, Second World War generation decided to say, never again. This should not be repeated, and decided to turn that cry into an ambitious political project for peace. And the EU, member states, the EU together managed to turn divergence into unity and rivals into partners and warfare into welfare. It's really hard to overstate the political courage and imagination the founders of the EU had at the time
and those that have taken it forward, it should not be taken for granted, but it's very easy to do so. And the values I've just described and listed are not just philosophical or abstract or some decoration which it's nice to have. They really are fundamental. There's quite a lot of background noise. Everybody can hear. Okay. Yeah, I can hear you well. Thank you. So as I say, they're not just philosophical or abstract. Take the rule of law, for example. It is central in protecting the rights of citizens against an overly strong state, or a state which is responsible for poor governance. It's a protection against overly strong individuals who may have captured part of their state for their own interest. It guarantees safety and protection. That's a really practical and real protection. And it's a precondition for prosperity. Very few investors will put their money into a country where the rule of law is not guaranteed, where they cannot benefit from legal certainty. So it's not by chance that the rule of law issues are at the beginning, throughout, and at the end of the membership negotiation process. The EU itself is a rules-based organization, so decisions are taken on the basis of rules, both when it comes to internal ones, but also in the area of common foreign policy, and importantly in the area of enlargement. So during the accession process, rules apply, as you've seen, in measuring the preparedness of candidate countries for membership. And Deputy Prime Minister Dimitrov has already referred to the country reports, which are an important tool in that. I should also say that the rules apply for the 27 member states themselves, including in sticking to the fundamental values. And you may have seen the interesting report from the European Commission recently about respect for the rule of law in our own member states. So there are obligations when you join the European Union. There are not only rights and privileges, but there are also long-term responsibilities. Maybe just two last points on values. First of all, I think values are evolving. It's a living concept. It's not a dead letter. They develop over time. Look at the principle of equality and non-discrimination. Now, when I started out, actually as a lawyer, back in the 1980s, looking at the issue of equality, the main focus was on a really important issue, which was in the treaty itself, which was about equal pay for equal work. There has been enormous development, though not enough, in that area. But you also have seen that broadening of the concepts of discrimination, direct and indiscrimination, and expansion of different categories covered by the principle of non-discrimination, whether it's in disabilities or more recently in the area of LGBTI. I think you've also seen some development of new concepts, or these are emerging at the moment, which could be perhaps described also as fundamental. For the European Union, you've increasingly seen the focus upon the green agenda, the principles of sustainability. And I think it was also true to say that the issue of multilateralism, which is in the DNA of the European Union, has also become increasingly to the fore. The second point about rights and about values, I think, is linked to the first one. They should never be taken for granted. There is no such thing as a right that cannot, in practice, be taken away. If you take torture, or if you take freedom from slavery, both of those are considered to be so serious that there are no circumstances in law at all that could ever justify torture or slavery. Yet, nonetheless, globally, these occur. And so rights have to be fought for, they have to be protected, values have to be constantly renewed. Indifference, inaction, an attitude of taking things for granted, or cynicism are really the enemies of democracy and fundamental values. And that brings us to the important work this project is trying to promote, which is active citizens' participation. And what is citizens' participation? I'm sure all of you could give a different definition. There are many different interpretations. For me, speaking personally, it is the engagement of all members of society in the political, social, economic, cultural life of that society.
with the aim both of ensuring that their views are represented and that they can also shape that society. This is the lifeblood of any successful democratic society. Active citizen participation in decisions that shape their lives bring many benefits. It helps ensure accountability. It brings governance closer to individuals. It helps ensure that rights are protected and that a light is shone on abuses. But it's not just about protection. It also has a very positive dynamic in the sense that it can be, and often is, a source of innovation and creativity, and consequently is essential for a vibrant and innovative society. The European Union, of course, is pleased to support this initiative. This is one of the many ways in which the European Union is seeking to encourage active citizenship within the EU itself and beyond. And of course, the accession process itself is encouraging of that. And I very much endorse the comments by Deputy Prime Minister Dimitrov that even if the goal at the end of the day is joining the European Union, we should not forget that the value of that accession process also exists in the transformation and the reinforcement of these values in the process of coming closer to the European Union. I'd like to wish you every success with this project. The work you are doing now with citizens here is an important investment in the future, but not just for North Macedonia. It's also an important investment for the European Union because, of course, we expect in the future that your citizens become citizens within the European Union. Thank you very much. Ви благодарам, амбасадоре, за многу јасните пораки. Thank you, Ambassador, for the clear message that values evolve, values change, that Europe will not wait for us. We need to undertake action to get along this way, to move forward. But thank you for your message that we need to tackle with the issues of the rule of law. Мислам дека иако не беше напишано во извештајот овој пат, сепак се уште не сме го надминале тој проблем и дека индивидуалци се уште треба да се соочат со одговорноста за заробување на државата, која што невозможува се уште граѓаните да можат слободно да го изразат својот став и своето мислење. Значи, тој проблем е со многу слоеви и затоа пристапот да се зборува со граѓаните и да се слушне нивното мислење ќе треба што повеќе да го практикуваме и да иницираме граѓански активизам, макар и да се состои во пораки на социјалните мрежи искажани ставови, но сепак да бидат граѓаните активни, да разберат дека на нив се однесува и дека од нив зависи се она што ќе ни се случува понатаму во иднината и во евроинтеграцијските процеси. Сега, на крајот, би сакала или за последна, но многу важно, би сакала да го слушнеме мислењето на амбасадорката Холстеин. Ви благодарам уште една за вашето учество во денешниот разговор. Како во рамки на германското председателство ќе се одвиваат овие процеси. Едновремено се случува еден паралелен процес на Берлинскиот процес, кој што треба да биде во председавање на Македонија и на Софија во текот на ноември. Се надевам дека сите овие процеси ќе имаат еден добар тек во кој што ние позитивни и заедно ќе разговараме за европските вредности. Какви се вашите размислувања? Повелете. Мутирани сте. Ве молам да се... Good morning, everybody. Добро утро на сите. Дали се слушаме? I had problems with the connection. Can you hear me? Yeah, very good. We can hear you very well. Thank you. Can It's you hear fine. me? Yes? Is it okay? Yes, yes. Because I experienced a lot of problems with the connection. I didn't hear everybody well. I can hear you. Can you hear me?
Yeah, is it okay? Yes, it is. Okay, thank you for this by chat. Okay. So, благодарам за поканата. It's a real pleasure to be here this morning. As I couldn't agree more with all what David has said. We used to work together in previous functions within the European Union, so I agree 100% with what he said. And therefore, it's maybe a good idea that I go into what I had thought of. I'm going to share with you my personal experience with European values. It's a very vast item. I am born in Eastern Germany. I grew up with limited travel possibilities. We were just allowed to go to the Eastern Bloc. Yugoslavia was forbidden terrain for us because it was maybe too liberal. We had elections that did not deserve the name. We had streamlined media, but we could easily follow West German media. This I have to admit. So all we, the young generation of Eastern Germany, were longing for was real liberty. And for us, this was what Europe always stood for. I remember the iconic scene when François Mitterrand, at that time French president, and Chancellor Helmut Kohl stood at the immense graveyard close to Verdun in France, holding hands and making an important breakthrough in a reconciliation between Germany and France. For me, this was true European mindset. I did then my university studies in a place that was known for its ruined environment, Leipzig. And by the way, I'm curious to see if air in Skopje in winter is really worse than in Leipzig. It's hard to imagine. And this ruined environment in Leipzig was one of the reasons why our peaceful revolution started in Leipzig. This then took momentum. Eventually the wall came down, and we started asking and step by step getting all those democratic changes we had always been longing for. The European values, human rights, liberty of movement and expression, democracy, rule of law, these were the things that we really wanted to achieve with our peaceful revolution in Germany. So it was more than logic when the opportunity occurred that I then applied for the German Foreign Service. And in my motivation letter, I wrote, among other things, that Europe, its values, and the respect for the European community are something that make me wish to contribute to this. And in fact, I had a lot of possibilities to do so, because in fact, most of my diplomatic career I spent working either on European affairs. I was posted twice in Brussels, and both times working with the European institutions, or here on that region. So I had a lot of possibilities to contribute myself. And I still remember the very proud moment when I was a member of the European External Action Service, and the European Union got the Nobel Peace Prize. This was something where, this was a moment where I thought maybe I made some choices for myself correctly and could contribute a tiny little bit to this enormous project. While working on European affairs, I lost, of course, this I have to admit, a bit of my idealism. Because when you have discussions within the European Union, I saw the European Union at 12, I saw it at 15, and I saw it with 28. So the common denominator of the European Union is often deceivingly small. There are great failures that have proven that, like the enormous failure of the European Union in the Bosnia War. But the lessons have been learned, and nowadays the European Union is much better prepared. And I mentioned already the European External Action Service, which is a unique cooperation
of people from all over Europe in common foreign and security policy, making this happen. Something that always disturbed me is that we are not able to communicate how good and how beneficial the European Union is. We all take it for granted nowadays that we can travel as citizens of the European Union across Europe without noticing the borders, that we use the same currency, that we have enormous unhindered economic exchange, that we have exchanges among the young generation like Erasmus. We take all this for granted. On the other hand, we see quite clearly that we have weaknesses in security cooperation, failures in migration policy, that we are weak in climate protection, and so on. But still, I'm profoundly convinced that this European project we are having is the best one can think of. It is rich through the cooperation of so different people, so different cultures. So we all have to work day by day to preserve it, to preserve its values. As David rightly said, they change and they have to be defended day by day. And this is especially true in the field of rule of law, where we notice a very some backsliding in some member states. As presidency, we have on our program to strengthen rule of law throughout the European Union. As our motto for the presidency says, together for Europe's recovery. And as you know, in the field of enlargement, our biggest and most concrete goal is to make the accession talks between North Macedonia and the European Union start. So this is a goal that both our countries, Germany and North Macedonia, share, and we are doing our best to make it happen. Thank you. Thank you very much. Thank you for sharing your experience and also for pointing to the ups and downs and hiccups and mistakes that can be made also in the European Union, but also the need to continue with developing the common values and working together and staying together because of these values that are bringing all of us together. We all feel that we are part of the European community. We are only not part of the European Union officially. And can I ask you one question, which is something which goes together in line with this evolving values and also the mistakes and the need to respond to some issue that is burning or growing, as we see, and you said also backsliding in the rule of law situation. And we are talking among us in this region and with our colleagues in Transparensi International a lot about the problem with impunity and how actually to address this issue, which is very much related to the rule of law and developing of the values and the freedom of speech and the freedom for work and everything. So we have captured states in the Western Balkan. It is not only Macedonia, but also we have it in different parts of the world. So I'm making this wider than just European Union. But among us in Transparency, we are starting to think about International Anti-Corruption Justice Center or something, how to bring the rule of law and justice when we speak about corruption out of the jurisdictions when there is no will to do something about it. So that might occur as another issue that will be coming out from the discussions in different forums. But I hope that the European Union will also be part of that discussion, because we are all trying to find solution for the impunity problem in our countries and to go further to the illicit financial flows and assets recovery issues.
but that topic seems to be far from the activism or citizen activism that we want to promote with this project. But every citizen in this country, as Dimitrov said, see corruption as a huge problem, and they all ask when we will see corrupt people accountable for what they are doing. So this is another topic to all of the topics that are going on in the rule of law subject in Europe, and it is another evolving thing, and I hope that we will be able to talk about it as it is International Criminal Court or the Court for Kosovo or many other things, to find solutions that are out of the box. So I really thank you for your very inspiring presentations and honest and open presentations about the hiccups and about the road that is becoming more narrow and more steep. Сега забележав дека префрлив на англиски, се извинувам на нешто. Sorry, I forgot that I turned to English. It came naturally. I would like to now open discussion. Anyone присутни на овој настан. Се надевам дека отворивме многу теми за кои што луѓето, кога зборуваме за, еве го имаме Јован Јорговски, повелете. Не знам дали вие мене ме слушате. Сега се слушаме? Да, ве слушаме, повелете. Гледам символот на Канал 5. Да. Канал 5, повелете, Јован. Добар ден на сите. Моето прашање е за евроамбасадорот ГИР. Можеме на англиски доколку сакате. Се едно, имаме преведувач, слободно прашајте. Ќе прашам на македонски тогаш. Имате ли информација за преговарачката рамка, до кога таа би била готова и каква е процедурата за тоа, бидејќи се ближи и декември, за кога е најавена и првата меѓувладина конференција? Благодарам. Амбасадоре Герта, дали сте тука? Yes, I'm here. Okay. Remove the video to... тука сум, да, еве. Okay. Just to be clear, the negotiations, the discussions on the negotiating framework as normal continue in Brussels, and we're optimistic. And this is really under the auspices, the control of the German presidency, so Ambassador Holstein may want to come in, but the hope has been expressed that the IGC can take place before the end of the year, which would require agreement on the negotiating framework. The moment the discussions continue in Brussels, as I think you're aware. Имавме проблем мал со звукот. He had a bit of problem with the sound. Did you hear the answer? Can I have a follow-up on that? I'll continue in English. You said that рековте дека first intergovernmental conference will happen in December, and that discussions are ongoing. Can I have a follow-up on the question? Do you have any information? What is the mood in the countries in the European Union about Macedonia starting the intergovernmental conference? The decision on accession was made in March. Can you hear me? Yes. Was taken in March, and now the discussions continue. We have problem hearing you. Yeah, it is. Is that better? Can you hear me now? Yeah. Yes. So let's just recall that the decision to open negotiations was taken by the Council, 27 member states, in March. Negotiations, the discussions on the negotiating
framework are continuing in the Council, and we're hopeful agreement can be reached so that an IGP, an intergovernmental place at the end of the year. This is being managed, the process overseen by the presidency of the European Union, which is currently Germany. And if it's okay, I have another question for Ambassador Holstein. Добро, Јован, се надевам дека со тоа Последно. Do you expect the success of the Berlin process, and will Macedonia not starting the negotiations be viewed as a failure of the German presidency? Thank you. Of course. I mean, as I said, can you hear me? Yes. Da, can you hear me? Yes. Yes. Can you hear me? Yes, very good. Probably not. Yeah, we hear you very well. Okay. Yeah. Okay. Of course, it would be a failure. As I said, in the field of enlargement, our clear aim is to hold the first intergovernmental conference with North Macedonia before the end of this year. And as David rightly said, all member states gave green light in March, and they are bound by their yes to accession negotiations with North Macedonia. We are working hard to make this intergovernmental conference happen, and we are kind of optimistic that we are going to reach this goal. The Berlin process is in a way a process facilitating, first of all, broader regional cooperation, and in that field it has achieved a lot. I remember when it started in 2014, I was at our embassy, I had just arrived at our embassy in Tirana, and I remember the big breakthrough when we had for the first time Kosovo and Serbia at the same table, and Kosovo sitting behind a nameplate saying Kosovo and using its own flag. And then later on, the two prime ministers of Kosovo and Serbia on a boat on the River Spree in Berlin talking for the first time directly. So these were major breakthroughs at the beginning that many people have already forgotten. From this, I think we have come quite far with much more connectivity, with the Regional Youth Cooperation Office, with loads of activities in the region going on, and first and foremost, people and politicians talking more to each other. We had last week in the framework of the Berlin process, the meeting of the Ministers of Interior, hosted jointly by Minister Spasovski and his Bulgarian counterpart. And this went in a very constructive atmosphere. There were concrete achievements of that meeting. So I found that quite encouraging in view to the Berlin Process Summit to be held on 10th of November in Sofia. And this is also the important date for the thumb up or thumb down for the IGC in December. According to rules and procedures, 10th of November is the last possibility for the General Affairs Council to adopt the negotiation framework and the introductory statements for this IGC. And yeah, it's D-Day, but we hope it will go well. And we do everything we can to make it happen. Thank you for indicating the D-Day, the 10th of November, so we will be looking forward. Thank you for your answers. Дали има некој друг што сака да коментира или да прави? Anyone else with a question or a comment while we are all here? Јас не гледам дека некој од другите панелисти или учесници сака да коментира или да земе збор. Дозволете јас за крајот да ви заблагодарам на сите за вашето учество. Министер Димитров, амбасадор Герда и амбасадор Холстейн. Сите тројца сте на почеток на вашите мисии, на вашите
работни мандати во Република Северна Македонија. Ние ќе бидеме тука да ги поддржуваме промоцијата на вредностите, на заедничките вредности низ Европа, заедно со нашите колеги од Транпаренси, Интернешнл, Унгарија, Романија, Македонија, Косово. Ќе вклучуваме граѓани во разговор за тоа што се вредностите и зошто тие се важни за секого од нив, и се надевам дека сите заедно ќе успееме да стигнеме, да го направиме првиот чекор и да го пречекориме прагот кон сериозни активности во евроинтеграциите во Република Северна Македонија. Многу ви благодарам за времето и за учеството. Ви посакувам добра работа. Во следните месеци навистина ќе имате многу интензивна работа и тука сме ако треба било што за помош и за поддршка. Се разбира, тука сме и за критика, подготвуваме многу сериозни извештаи кои што ќе бидат објавувани во овој период, но сето тоа е дел од овој процес на градење на вредностите и барање тие вредности еднаш кога ќе се изградат да се оддржливи и да обстојат и за да се развиваат кон подобро. Ви благодарам и ви посакувам убав ден понатаму. Пријатно. Пријатно, поздрав на сите. Пријатно, поздрав министре Димитров. Ви благодарам.